Општина Кисела Вода, како една од најголемите општини, таа постојано и континуирано расте. Особено радува фактот што се подмладува. Бројот на најмладите жители од ден на ден е сѐ поголем и со тоа и потребата за нивно соодветно згрижување. Во изминатиот период беа изградени три нови градинки по сите современи стандарди, и тоа во Пинтија, Припор и Црниче. Населени места кои за прв пат добија градинки и можност за родителите од тие места најблиску и најсоодветно да ги згрижат своите најмили. Но тука не застануваме. Ќе продолжиме со грижата за најмладите жители на општина Кисела Вода и ќе изградиме уште две нови градинки, и тоа во населбата Расадник и во населбата Драчево. И двете градинки ќе добијат специјализирани сензор соби, кои на децата со пречки во развој ќе им го олеснат начинот на комуникација преку слики и сензорна интеграција, следени од стручен тим. Ќе се реконструираат и модернизираат по системот на енергетски ефикасност уште пет веќе постоечки градинки. ВМРО-ДПМНЕ, како партија која во минатото се докажа низ бројни дела дека се грижи за доброто на своите граѓани, ќе воведеме бесплатно згрижување на деца од еднородителски семејства во градинките, со цел заштита на оваа кревка и ранлива категорија на семејства.